Ова ќе биде порака која што се надевам дека секое и секоја, секое срце и секој разумен енергетски дел во вас ќе го допре. Ова ќе биде порака која што е на поставено прашање, енергија да. Дали ќе бидам среќна во моето семејство? Енергија, дали ќе се расчистат негативните енергии во мојот сегментен енергетски дел и дали ќе се одредам и ќе се отстранат блокадите во мојот дом и во моето енергетско битие. Ова ќе биде порака со ваш одговор. Енергија да. Подолго поставувано прашање кое што и на лајвовите ми пристига, ќе биде во енергија да. Да, вие сте сепак една среќна енергетска персона која што сте премногу убава и премногу во енергија на самопочит. Имате самопочит, имате момент да бидете и поврзани со универзумот. Вие ќе бидете во наредниот период на една огромна раскрсница, каде што оваа раскрсница ќе влезе во енергија да се завршат некои стари принципи или пак со стари енергии. Момент каде што сега се пронаоѓате во, или пак се наоѓате во енергија да имате околу вас завидни персони кои што ви го попречуваат енергетскиот дел. Вие се метаморфозирате. Во претходниот период, вие и вашата среќа, вашата енергија била однесена од женска персона која што и се надевам дека ја препознавате во вашето обкружување или пак во вашето потесно семејство. Енергија да. Оваа раскрсница која што доаѓа на обработка во вашиот енергетски дел, сега се затвори. Влезе во една енергија на ковчег или пак сандук, енергија на смрт. Се усмртнат нештата кои што рефлектираат во вашиот енергетски семеен кодекс. Момент да. После долго очекувана енергија која што и сте биле во можност да барате начин како до исполнување или пак до енергизирање на вашиот дом или пак на вашите моменти кои што ќе бидат донесени во прав ред, ќе бидете во енергија да долго време сте се мачеле за да дојдете до ваше совршенство, до некоја новост која што ќе ви отвори пат кон нова иднина. Момент да вашето семејство се енергизира веќе или пак повеќе моменти на принцип на надгризувачи на вашата среќа, енергија, нема да постојат, затоа што вие и вашето семејство повторно ќе расцветате, ќе бидете во енергија да секој ден помине преку момент на трансформација, момент да. Добрата вест за вас е дека повторно вашето срце и вашата енергичност, да, вашата љубов во вашето семејство и сето она што сте го посакувале од претходниот период, а можеби некој па и подолги години го посакувал тоа, ќе го доживее со една конечница, разрешница, каде што ќе нема место повеќе за негативности. Момент да сите убави работи ќе ви се отворат преку една огромна капија која што влегува во еден нов животен стил, нов енергетски стил кој што ќе биде момент да препознаете, сознаете, да се метаморфозирате, да бидете во енергија на трансформација, момент на енергија која што се надевам дека секој ќе се препознае денеска во ова исчитување на оваа порака или пак на оваа порака со поставено прашање. Енергија да, за кратко време, вашиот енергетски дел, вашата фамилија, вашето сочувство или пак момент да се раскрстите од лошите работи, ќе бидат во енергија на вително сонце, каде што и сонце ќе ве огрее во вашиот дом. Енергија да вашата нова енергичност во вашата фамилија, во вашиот дом, во структурата на вашата фамилијарна енергија ќе биде во процвет, енергија каде што ќе бидете стабилни, ќе бидете во можност да донесете битни и важни одлуки и вашата енергија или пак она чувство каде што сте се чувствувале болно, изнемоштено, енергија да не сте знаеле што понатаму со вас, ќе влезе во една сегментна енергија, а таа енергија е: послушајте ја срчаната чакра, бидејќи срчаната чакра е момент да го отворите кодот или пак енергетскиот код до вашиот успех, до вашата енергизираност, до енергија нов живот со нова врата, нов матрикс кој што ќе ве поткрене. А во овој нов матрикс нема место за лоши енергии, надгризувачи на вашето семејство, на вашата моментална енергија и нема повеќе планини. Енергија да бидете во едно чувство на рај, самосвесност и да се љубите со вашата фамилија во една добра и позитивна енергија. Клемувајте го ова видео. Многу добро читање.